Традиционално по повод празникот на градот, Општина Струмица, заедно со локалната установа Библиотека Благој Јанков Мушето, распишаа конкурс за литературни творби посветени на Свети 15 тивериополски свештеномаченици. Конкурсот траеше од 20.11.2023 година. Во ЛУП Благој Јанков Мушето пристигнаа 24 творби, и тоа пет творби во категоријата ученици од основни училишта, девет творби од категоријата ученици од средни училишта, 10 творби во категорија возрасни учесници. Во категорија од шесто до деветто одделение, првонаградена е Марија Митева од Основното општинско училиште Маршал Тито Струмица, втора награда Ване Гавровски, Основно општинско училиште Гоце Делчев Босилово, трета награда Вероника Младенова од Основното општинско училиште Мано Штурновски Ново Село. Во категоријата од средните училишта како првонаградена е Марија Чолакова од Средното општинско училиште Јане Сандански Струмица. Како второнаградена е Николета Апостолова од Средното општинско училиште Јане Сандански Струмица. И овде како третонаградена ја имаме Катерина Трајкова од Средното општинско училиште, исто така Јане Сандански од Струмица. Додека во категорија возрасни творци, овде имаме прва награда Надица Митевска Ангелова од Општина Струмица. Како второнаградена ја имаме Сузана Стоилова Струмица и како трета наградена ја имаме Костадинка Витанова, повторно од Општина Струмица. На самиот ден, директорот на установата Благој Јанков Мучето Денис Мустафов им ги врачи наградите и на сите учесници им го честита големиот празник Свети 15 тивериополски свештеномаченици.